почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Навивачката група Шверцери во петокот дивееше во новиот објект на МНТ. Спасовски и одговорните во ресорот култура три дена молчеа и го прикриваа вандалскиот чин, сѐ додека во јавноста не излегоа снимки од хулиганите. Срамно потценување на јавноста е изјавата на Заев дека после пет дена ќе формирал комисија која што ќе ја испитувала одговорноста. МВР ги има снимките од дивеењето во театарот. МВР го знае и идентитетот на хулиганите. Зошто во овие пет дена никој не е приведен, ниту пријавен? Каде е одговорноста на Оливер Спасовски? Кој даде наредба на специјалците да ги пуштаат вандалите да си одат дома? Зоран Заев да не си поигрува со граѓаните и нивната интелигенција. Наместо да чека извештаи, кои еве по петти ден по настанот сѐ уште ги нема, да понесе одговорност за вандалскиот чин на настанот на Шверцери за кој што знаел. Зоран Заев и Оливер Спасовски да одговорат кој досега ги крие тие што дивеа во МНТ. Власта, доколку сакаше да го заштити имотот на МНТ и да го зачува јавниот ред и мир, можеше уште во петок од вечерта да даде команда на специјалните единици кои беа во близина на театарот да направат обрач и да ги приведат сите инволвирани во овој настан. Самиот факт што немаше акција на специјалците од МВР и што настанот се криеше од јавноста три дена, кажува дека власта сакала свесно да го сокрие овој вандализам. Исто како што ги крие и тие кои што го одобрија ова вандалско дело. Директна одговорност има во хиерархијата на директорот на МНТ, во заменик министерот за култура, министерот за култура, но пред сѐ, најголемата одговорност е во Оливер Спасовски и во Зоран Заев. Дали амнестирањето на тие што не постапија со активирање на специјалните единици е сѐ со цел за да не се стигне до Оливер Спасовски и Зоран Заев лично? Одговорност за настанот во МНТ мора да има. Ви благодарам.